Албанските политички партии кои му ги дадоа потписите на Зоран Заев за обезбедување парламентарно мнозинство, потврдуваат дека насоката во која треба да се движи Република Македонија е трансформирање во бинационална држава. Prandaj mendoj se Zaevi është i kujdesshëm çka flet, është mirë që nuk e ndan platformën shqiptare nga platforma që duhet të jetë platformë e qeverisë. Pra, për ju nuk ka asnjë problem në këtë drejtim, mjafton Unë mendoj se ai duhet ta kuptojnë këtë kështu si them unë, përndryshe nuk do ta ketë mbështetjen qeveria të deputetëve shqiptare dhe ai nuk mund të formon qeveri. Представникот на ДУИ Тахир Хани во дебатната емисија Патот кон на Алсат М телевизија изјави дека македонските политичари и граѓани треба да разберат дека Македонија е мултиетничка држава и не треба да се плашат што има основа за бинационална база. Duhet pranohet që sistemi politik në Republikën e Maqedonisë nuk mund të ndërtohet si një sistem politik monoetnik, po duhet kuptohet që Maqedonia është një shtet multietnik dhe nuk ka pse të frigohemi nga ajo që ka një bazament binacional. Domethënë, dy komunitetet më të mëdha në Republikën e Maqedonisë, shqiptarët dhe maqedonasit, detyrimisht to numrat imponojnë. ДУИ и БЕСА не ја прифаќаат програмата што ја промовираше СДСМ. Остануваат на сите барања и услови наведени во албанската платформа за да учествуваат во владата. Љулзим Алиу од движењето БЕСА во дебатната емисија изјави дека не се сложува со ставот на албанската пратеничка од СДСМ, Ѓулумсера Касапи, дека тие требало да ја поддржуваат владината програма на СДСМ, а на иста линија со Алиу беше и Тахир Хани, кој рече дека нема зошто ДУИ и другите албански политички субјекти да се соединат околу програмата на социјалдемократите. Duhet të bëjnë një shkëputje. Pajtohemi me thënien e zonjës Kasapi se ne duhet të mbështesim programin e LSDM-së. Ajo s'ka të bëjë, ne jemi subjekte autonome, të cilat kemi një program dhe një mision tonin të caktuar për edhe si e shohim ne shoqërinë. Ajo thënie ishte pak si e gjatë. Mbaruat? Faleminderit. Zoti Hani, edhe ju shumë shkurt. Shumë shkurt. Nuk ka pse Bashkimi Demokratik për Integrim dhe subjektet politike shqiptare të bashkohen rreth programit të Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë. Дека отстапки кон Албанците допрва ќе се прават, а така наречената владина програма што ја презентираше Заев не е документ зад кој стојат албанските партии, се потврди и при репликата на шефот на кабинетот на лидерот на ДУИ Али Ахмети Артан Груби кон Дамјан Манчевски од СДСМ во емисијата Топ тема, кога Груби му порача дека темата за промена на националните символи не е затворена и за неа ќе има дебата, иако Манчевски вели дека став на партијата е националните символи да не се менуваат. Ставот на СДСМ дека не треба да има промена на националните символи. И крај на муабетот на таа тема. Но она што Крај на муабетот за вас. Така е. Океј. Во така наречената владина програма што ја промовираше Заев, предвидено е унапредување на употребата на албанскиот јазик, но ги нема останатите точки од платформата како што се дебата за националните обележја, гласањето на резолуција за наводен геноцид врз Албанците или промена на името.